Охриѓани денеска со регата на бродови и кајчиња ја искажаа својата поддршка за унитарна и заедничка Република Македонија. Охридскиот актер Горан Стојановски порача дека она што во моментов се случува во Македонија е вистинска свест за нашата држава. Ништо не е невообичаено во овој момент. Во овој момент највообичаено и она што најдобро се случува во Република Македонија е вистинска свест за нашата држава. Тоа чувство на заедништво што сега се раѓа, мислам дека е сериозно добитна комбинација за нашата држава. Не може да се подметнуваат работи народот кој ги негира. Ме разбирате? Тоа е целата работа. Значи, народот не смее да биде изигран. Режисерот и член на иницијативата за заедничка Македонија Борис Дамовски истакна дека народот знае да си ја зачува државата. Ние имаме стража од 150.000 луѓе низ цела Македонија секој ден. Денеска сме тука да ги повраме малце и водите македонски и да продолжиме со нашите барања и со нашата упорност да дочуваме тоа што ни е оставено. Богдан Илиевски потврди дека протестите ќе траат се до исполнување на нивните барања, а тоа е неприфаќање на албанската платформа и зачувување на унитарниот карактер на Македонија. Се разбира дека ќе продолжат, има тенденција да зголемуваат, да растат, значи дека сме на правиот пат. Повеќе од 150.000 луѓе секој ден да излегуваат на улица без никаква задршка, да си го кажат она што го чувствуваат, односно да кажат дека се разбудени, дека веќе им е доста од тоа да слушаат, дека е време сега ние да зборуваме, а другите да не слушаат, се одличен показател дека искрената мисла со која тргнавме ние на овој пат, не само што нема да згасне, него и ќе се распламти уште повеќе. Акцијата најде на голем одзив од граѓаните кои јасно и гласно кажаа дека не сакаат двојазичност во нивниот град, како и на целата територија на Македонија.